Почитувани, предлог буџетот за 2025 година, предложен од владата во делот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, е зголемен за 5% во однос на буџетот од оваа година. Владата со буџетот за 2025 година става акцент на земјоделието и неговата модернизација. Догодина, преку Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство продолжуваат активностите за рехабилитација и модернизација на системите за наводнување, проширување на постоечките и изградба на нови системи за наводнување. Во 2025 година се предвидува реализација на инвестиции и проекти од областа на водостопанството, како што се изградба на брана Конско, изградба на брана на Оризарска река и хидромелиоративен систем Равен Речица Полог. Се предвидува рехабилитација и изградба на четири системи за наводнување во рамки на речниот слив на Вардар: хидросистемот Лисиче, хидросистемот Конско, хидросистемот Пепелиште и хидросистемот Јужен Вардар. Со поголема достапност на вода за наводнување до земјоделците, го правиме земјоделското производство поконкурентно и порентабилно. Владата ќе продолжи со исплаќање на заостанатите субвенции од време на СДС во наредниот период, а од догодина субвенциите правовремено ќе завршуваат на сметка на земјоделците. Владата на ВМРО-ДПМНЕ работи за подобро земјоделие и враќање на достоинството на земјоделецот.